Во делот на наративот и јас прочитав во извештаите кои што ми доаѓаат преку МНР и нашите амбасадори, таму каде што се разговара на европско ниво за формулациите како порака што треба се испратат. Една од причините беше и таа што разговаравме со комесарот Вархели за потврда дека нема двојбеност или дилема, дека местото на цел Западен Балкан е во Европската Унија и тоа е чиста работа. Наративот кој што дел од земјите сакат да го преточат, сакат да бидат на линија на новата методологија. Значи, процесот мора да биде во делот на успешноста и европеизацијата. Знаете, методологијата на новите кластери има и повретен механизам. Ако фалирате и не успеете во владењето на правдото, иако го исполните одреден чаптер или одреден кластер и покаже дека тоа не е одржливо, може да се вратите на самиот почеток. И во функција на тоа јас ги разбирам и Франција, и Холандија, и Данска, кога го дефинираат самиот наратив. Но нема никаква двосмисленост или не јаснотија во желбата на сите 27 земји членки за идната интеграција на Западен Балкан во Европската Унија. Тоа ни беше појаснато и од председателката на Европската комисија и од комесарот Вархели. Ние го немаме проблемот, но не значи дека не треба да бидеме загрижени за нешто што се случува во Западен Балкан. Регионот е наш, е мал, ако го има во соседите, ќе дојде и кај нас. И затоа во редовните кореспонденции и соработки со Европската Унија, едно од прашањата е токму и тоа. Визната либерализација има свои критериуми и свои стандарди кои што мора да биде почитувани и мора да биде додржана. За жал, многу често се злоупотребува, ама тоа од поединци. И тогаш се очекува од земјите кои што имаат визната либерализација, не се членки на Европската Унија, како ние од Западен Балкан, да преземаат соодветни чекори. Кај нас чекорите кои што ги преземаме се превентива, да не се случат такви работи како што се случуваат во многу други земји. Но, реално, тоа не значи дека и кај нас не може да се случи одреден поединец на основа на визната либерализација да замине во земјите членки на Европската Унија, па да бара било каков азил, политички, економски или сличен азил, кое што на вистина не е дозволиво.